Зошто да одите во странство, а не инвестирате во вашата земја? Под овој наслов, минатата година, под покровителство на Американската амбасада и ЦФ Македонија, се одржа дискусија со цел подигање на свеста за предприемништвото во земјава. Токму поради резултатите од тогаш, денеска се одржа панел дискусија во Битола со професорот Майкл Голдберг на тема «Како да се развива предприемништвото во Пелагонија». На овој настан, како прво, ќе ги запознаеме присутните од резултатите кои што се случија, бидејќи кога заврши претходната година проектот, нели немавме мерливи резултати многу, но сега веќе посаме една година, можеме да кажеме колку соработки се направиле, колку луѓе отвориле бизнеси или на кој начин се променила свеста, што еден податок беше многу интересен, кој што повеќе од 60% од испитаниците кои што чествувале на активностите кажаа дека тој проект им го промени, свеста им ја промени за предприемништвото воопшто. Тие одговориле дека сега повеќе параат информации и се едуцираат за предприемништвото и за инвестициите дома, додава Сталевски, истакнувајќи дека денеска на крајот од денот ќе се донесат голем број идеи и заклучоци како и по кој пат да се движи развојот на предприемништвото во нашиот регион.